Во 360 степени вечерва ќе гледате. Имавме детален увид во предметот за набавката на мазут за ТЕЦ Неготино. Објавуваме што рекле во обвинителството претставниците на СМ и што велат за тоа од раководството на државната компанија. Инфлуенсерот Неври Адеми имал 217 објави за политика пред последните локални избори во земјава. При идни измени на изборната регулатива, можеби треба да се разгледа можноста за нивно соодветно опфаќање, барем во делот на транспарентноста и означувањето на платеното политичко рекламирање. Еве, 3 години се поминати и сѐ уште не е спроведена таа пресуда од Управен, потврдена од Висшиот управен суд, да се врати земјиштето на РМ. Додека државата да си го врати, на спорното земјиште се вцртува трговски центар. Што значи предлогот на германскиот канцелар Мерц за европската перспектива на земјите од Западен Балкан, Украина и Молдавија? Интервју со Горан Свилановиќ. 360 степени е од 20:15.